Ја запознав претседателката Гордана Силјановска додека настапував на Златно Славејче. Остани до крај да дознаеш како. Ајде со мене и мојата фамилија на Златно Славејче. Си се дотеравме сите убаво и тргнавме возбудени накај Македонски народен театар. Ти возбудена ли си да ме гледаш? Највозбудено, зашто со Сими ќе те гледам. Вие возбудени да ме гледате? Да. Малце behind the scenes ќе ве носам. Еве кај се сите сместени, еве славејчиња, say hi. Се спремаат, види ги. За мојот влог, ма. Ќе настапувате ли, спремни ли сте? Потоа си наместив микрофон, се спремив и јас и забавата веќе можеше да почне. Е, е, сите деца, да биде сонце, да биде љубов, нека биде сјај. Инаку токму на овој ден и беше роден ден на сестра ми и многу бев среќен затоа што мислам дека немаше подобар начин како би можеле да го прославиме заедно. Другари, дали сте вие сите тука на роден ден на Златно Славејче? Да, да, сестра ми не беше единствената која што слави роден ден, затоа што ова година Златно Славејче прави 55 години. Додека среќно танцував и пеев, случајно ја забележав претседателката Гордана Силјановска во публиката. Искрено не ми се веруваше дека таа го гледаше нашиот настап и едвај чекав отпосле да ја запознаам и да се поздравам со нејзе. Ја за вас нешто веќе. Сакаш ти оди таму, ќе ве сликам. Е, имаме. И на крај сакам да се заблагодарам на брендот For You, кој што буквално ми го остварија сонот од детството. Како дете цело време мечтаев и копнеев да застанам на таа сцена и да настапам, и ете конечно се случи и тоа. Така што фала ви For You што го направивте малиот Александар најсреќен. А и едно големо фала до сите вас затоа што само поради вашата поддршка можам да го правам сето ова.